Мислам дека од страна на Државна изборна комисија не е направено доволно да се информира јавноста и граѓаните каде и на кои места и локации можат граѓаните да го дадат својот подпис за постапка за подршка на одреден кандидат. Првенствено имаме мал број на канцеларии, не сите општини се опфатени со матични канцеларии на Државна изборна комисија, а воедно и необходен е правилник во кој што ќе се дефинираат точните локации и дополнително граѓаните на полесен начин ќе се информираат каде можат да ја дадат својата подршка на одреден кандидат. Верувам дека во најкус можен рок Државната изборна комисија ќе изнајде начин дополнително да ги информира граѓаните каде тоа може да дадат подршка за кандидатура на сите кандидати кои што веќе ги најавија кандидатурите, а согласно законот имаат обврска да прибираат подписи.